Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. Трето полувреме, 2011, мој прв, не знам, поголем филм, треба да се сретнам со Раден Шербеџија. Така. И вака сега, викам, кога ќе идам ја прв на проба, говедото, прв мора да сум на проба, имаме во FX3X проба, ќе дојде Раде Шербеџија, викам, вака ќе седнам. Да оставам впечаток. Не, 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 не седам така, не, превише е дрско. Вака ќе си седнам, нормално. Не, не, не. Ти го мислиш. Ќе седнам вака, викам, ќе седнам. И не му викам, он прв нека ме поздрави. Тоа каков впечаток ќе оставам? Не бе, не бе, викам, зашто? Па ненормално ќе стана. Здраво, здраво, како сте, Раде, бе? Не бе, викам, че. И викам, мора да мочам ја, ми се моча. Идам ја у писоар. Се ставам вецето, жик, жик. И од позади се слуша врата. Крц! И до мене тк, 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 застанува нека зм. И тук. Джврррр. И сега? Ја се вртам. Раде. И он ме позна од слики што видел кој ќе го игра Коста. Да, Коста, он не ми го знае името, ликот ми вика: „О, Коста.“ И ја: „О, Дон Рафаел.“ И сега гледаш, да се поздравиме, да не се поздравиме, да се поздравиме, да не се поздравиме. Да се поздравиме. Не, викам, глупо е. Не, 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 викам, зашто? Он заврши, се отиде, ја тука останав на писоарот уште 5 минути. Си вика, овој што простата имаше, бе. Е, тоа е мојата прва средба. Како ќе оставам впечаток пред Раде Шербеџија? Многу убав впечаток.